По успешно завршената година за тутунопроизводителите, кои ланската реколта за убава цена и високо квалитетен тутун предадоа над 25.000 тони, годинава сакаат да ги прошират површините под оваа индустријска гранка. Но како што се вели, домашниот есап на пазар не излегува. Ниските температури и сушата им го уништија расадот. Ниският дел негде около 60% се расадува тутунот од во почетокот во еденските услови не беа накланети површините ради сушата, не можеа да се добро изгледат. Оне рака што беше веќе за изнесување од расадникот на нивата, се изнесе меѓуто големи предизвика, големи грешки сушата, така што сега во овој момент истите површини се пеоруваат и се поново се расадуваат, затоа што грешките беа негде околу 80%. Иако податоците кажуваат дека зголемен е и бројот на склучени договори за производство и се очекува поголеми приноси, Пелагониско ќе се движи околу ланскиот просек на производство или нешто помалку. За жал, и оваа година ќе остане малцем кусок, бидејќи време, градот што падна пред десетина дена, тоа беше во четврток навечер, предизвика големи штети во расадо, во производството на расад, и самите тези на производители не можат да се снајдат со расад и не можат да ги засадат планираните површини. Тоа е едната работа, другата работа. Ниските температури кои бидат негде во март, негде около нулата степени, па испод нулата, предизвика измрзнување на расадот во леите и планираните површини што бидат не ќе може да се засади. Така да не очекуваме некое зголемување на производството за разлика од лани. Тутунарите направија за 250 договори повеќе од минатата реколта и планираа да се насади тутун на површина поголема за 700 хектари. Колкаво ќе биде производството ќе зависи и од обезбедувањето на расат и од временските услови до крајот на бербата, иако според планираното родот се очекува да тежи скоро 26.000 тони. Од ланската реколта беа откупени нешто повеќе од 25.000 тони.